Навреди, клевети и закани кон новинари и медиуми не значат ништо друго, туку ниско ниво на демократски капацитет, особено ако ги упатува лидер на партија кој претендира да ја преземе власта. Односот на Венко Филипчи и заканите кон новинарите на телевизија Алфа не се ништо друго освен вистинско демократско фијаско за него, преку кој покажува целосен дефицит на политичка култура. Вака дел од политичките аналитичари ја оценуваат неконтролираната канонада на навреди, клевети, па дури и закани на Филипче. Тој отиде дотаму што на новинарите им порача дека ќе мора да доаѓаат на баци рака и да му се извинуваат, а уредниците во телевизијата ќе одговарале откако тој ќе дошол на власт. Секој политичар има право да реагира на невистини, да бара исправка, да бара извинување, па дури и судска заштита. Но постои суштинска разлика меѓу користењето на институциите на правната држава и најавувањето дека некој ќе одговара откако мојата, односно нивната партија ќе победи на избори. Кекиновски вели дека заканите на Филипче треба да ја загрижат целата демократска јавност. Сепак, власти и политичарите се менливи, но новинарот мора да биде слободен и не може да живее со помислата што ќе му се случи ако некој политичар победи на избори. Правдата не почнува по избори и не зависи од тоа кој ќе победи. Ако Филипче смета дека некој медиум или новинар го прекршил законот, институциите постојат и денес и може да постапуваат независно од политичката власт. Меѓутоа, ако мисли на законски постапки, за нив не е потребна изборна победа. Ако пак таквата одговорност ја врзува со превземањето на власта, тогаш тоа е порака што навистина мора сериозно да ја загрижи демократската јавност. Со тоа тој го покажува својот демократски капацитет. Да се разбереме, политичарите и власта се менуваат, но слободниот новинар не смее да живее со список на тоа кој политичар што ќе му направи по следните избори. Не им е прв пат на Филипче и СДСМ директно да удираат по телевизија Алфа. Пред 4 месеци од СДСМ најавија кривична пријава за наводно незаконско финансирање на телевизијата, од која секако нема ништо. Пред 3 месеци пак најавена беше и кривична поради објавената златна виза на Венко Филипче, но и од неа нема ништо. И ова не е ништо ново. За време на владењето на СДСМ, телевизија Алфа секојдневно беше домаќин на финансиските инспектори кои имаа увид во целата документација за финансиското работење. Алфа беше жртви на хајки кои ги водеше тогашното СЈО, предводено од Чарлиевиот ангел Катица Јанева, која заврши со правосудна осуда за криминал и злоупотреба на службената положба. И покрај честите контроли на специјалните обвинители, не беше пронајдено ништо незаконско во работењето на телевизијата.